За да се стекнува право на семејна пензија, починатиот од кого се изведува правото на семејна пензија треба да има најмалку 5 години стаж на осигурување, да е корисник на старосна или инвалидска пензија, или ако смртта е по повреда на работа или по професионална болест, тогаш починатиот треба само да биде во осигурување. Значи, тука не е битно траењето на стажот на осигурување. Право на семејна пензија може да стекнат брачен другар, децата и родителите на починатиот осигуреник. Вдовица има право на семејна пензија ако до смртта, на денот на смртта на починатиот сопруг има навршено 50 години старост. Ако до смртта на брачниот другар има 45 години, правото на семејна пензија ќе го стекне на 50 години живот. Право на семејна пензија имаат и децата на починатиот корисник или осигуреник. Децата до 15 години стекнуваат право на семејна пензија со школска потврда, до 15 без школска потврда, од 15 години до 18 со потврда од школската установа, каде што учат децата. Студентите исто имаат право на семејна пензија до 26 години старост. Родителите на починатиот корисник или осигуреник исто така имаат право на семејна пензија, ако додека бил жив корисникот или осигуреникот биле издржани од негова страна.